Ово е исклучително значаен проект со кој ревитализиравме еден вреден сегмент од нашето наследство е резултат на одличната соработка помеѓу Министерството за култура, Амбасадата на Соединетите Американски држави во Република Македонија, Обштината, Кратово. Сепак сакам да истакнам дека со поддршка на Министерството за култура предходно беше извршена конзервација и реставрација на архитектурата, на покривната, на кровот, значи на самата кула, така да потоа се настапи кон интериерот. Во рамките на интериерот се уреди спомен собата на македонскиот православен светител Свети Ѓорги Кратовски, каде е сместена постојаната поставка на стари книги од 17. и 18. век, слики и резби со ликот на Свети Ѓорги, како и артефакти пронајдени за време на археолошките истражувања на просторот околу кулата, а на вториот кат се наоѓа пред се еден културно информативен центар и сувенирница, каде што ќе можат сите посетители да се запознаат со неговата, со градот Кратово, со историјата, културата, традицијата и културното наследство.